Низ Голготата, низ која што поминав изминативе 8 години, се соочив со сета суровост на нашиот правосуден систем, почнувајќи од Основниот суд во Охрид, завршувајќи со Апелационниот суд во Битола, кој ме прогласија за виновен и донесоа, а потоа ја потврдија судската пресуда за наводно каснување на пчела, со што сум прогласен за виновен и на охридјанецот Васко Паскали треба да му исплатам сума од околу 10.000 евра, вели пчеларот Лазо Грозданов. Тој е решителен и правдата ќе ја бара во Европскиот суд за човекови права во Страсбур, а дотогаш ќе бара начин како да ги собере парите кои треба да ги исплати за нешто за што, како што вели, не чувствува ниту грам одговорност. Ќе се задолжам, ќе морам да најдам начин во оваа држава како не би го оставил семејството на цедило, ќе продаваме нешто. Било што, лудилото нема крај. Не гледаме начин како поинаку да се справиме со овој систем. Пчелите и пчеларството не треба да бидат жртва на одредени поединци кои што мислат дека може да направат се и се што. И мајки, и чувствувајки ја власта како силна позадина во остварувањето на нивните лични цели, вака да се пресметуваат со нас пчеларите. Слепо верував дека институциите ќе стават крај на лудилото кое што започна во 2014 година, но не ми е јасно зошто требаше да поминат цели 8 години од наводното каснување за јас и моето семејство да бидеме малтретирани и влечени по судови, додава Грозданов. Тоа има поддршката од сите пчеларски здруженија во земјава. Крајно сме згрозени, значи, со ова судска одлука и едноставно сите сме во страф и не знам дали ќе продолжиме фактички со чување на пчелите или не. Ова е резил за правниот систем. Пресудава е Ептен Лајчки и монтирана, дури да речеме, пресудава. Ова е единствениот случај во Македонија. Во држава има 8.000 пчелари, чии семејства живеат од пчеларство. Со предметата пресуда ставени сме велат пред свршен чин и размислуваме за намалување на пчелниот фонд. Грозданов судот го обвинува дека превезувал пчели во недоволно обезбедени сандуци и дека од нив се дигал рој пчели, што за пчеларите е несвојствено.